Синдикатот на клинички против предлог решението на Азир Алиу. 300 здравствени работници да паркираат надвор од кругот на клиниките. Велат дека никој не побарал нивно мислење, ниту пак биле контактирани вработените. А од друга страна, за синдикалното раководство ова ја игнорира вистинската потреба за конечно, брзо и функционално сообраќајно решение во кампусот Мајка Тереза. Според синдикатот, преместувањето на дел од паркингот на оддалечена локација ќе значи и доцнења и нарушување на работниот процес. Ние вчера бевме затекнати од изјавата. Вчера имавме многу телефонски јавувања од вработените кои беа револтирани и со право се револтирани. Ова е парцијално, нецелисходно решение, посебно сега во летниве месеци се знае дека нема гужва, пошто луѓето одат по одмори. Овој период од сегашниов до негде почеток на септември, пожелно е да се искористи во посоодветно барање и решение на проблемот. Од синдикатот велат дека се против јавно-приватно партнерство и за нив прифатливо е за сообраќајното решение да биде задолжена установата заеднички служби. Или градски паркинг, или заеднички служби кои се дел од клиничкиот центар, кои тие треба да управуваат со и да го регулираат сообраќајот во клиничкиот центар, се изоставени, тонат во долгови, два месеци немаат земено плата, луѓето немаат потпишано ни последните два колективни договори. Министерот Алиу како краткорочна мерка го најави пренасочувањето на вработени од клиниките да паркираат на приватен паркинг, за да бидат ослободени 300 места за граѓани. Долгорочна идеја сѐ уште немаат, бидејќи тоа ќе зависело од иднината на клиничкиот центар. Сообраќајниот хаос на клиниките е проблем кој се влече со години. И до сега и покрај ветувањата ниеден министер не нашол соодветно решение. Сања Димитровска, Сител телевизија.